Они намерно прво ги пуштија така наречените експерти, фискален совет. Па сега демек Светска банка тоа го бара, ама владата не, владата демек не брани. Па сега ќе почнат некои, пак некои експерти, па округли маси, па некои невладини организации и на крај владата ќе рече: „Е, што да правиме, сите ни викаат мора да се качи старосната граница за пензија.“ Случајно сега се појави прво фискалниот совет, па сега се појави Светска банка. Жив ти мајка. Случајно е тоа. Овие се бават само со маркетинг стратегија. Тоа кој не ги знае ќе ги плаќа. А ние што ги знаеме, сега ќе се јават нови кои што тоа ќе го зборат. Дека мора да го качиме ДДВ-то, дека мора да се качи старосната граница за одење у пензија и така натаму. А он како ќе му текне, нека се зголемува пензии? А тоа не го критикуваат. Ги слушнавте да го спомнат еднаш тоа? Дека не смее неконтролирано да се зголемува пензии, дека не смее да се напушта формула, дека не смее да се пробива системот со оној како сака да му се зголемува него, кој сака години со тие да оди у пензија. Слушнавте да кажат нешто за таа работа? За таа работа не зборуваат. Они сега од далеку, они се помошни играчи. По крило идат, по крило за да нафрлат топка и центарфорот да даде гол.